Се приближува Денот на музеите, 18 мај, кој почнува да се слави од 1977 година на иницијатива на Советот, Меѓународниот совет за музеи, формиран 1946 година. Ние почнавме активности вака поорганизирано од ланска година, во врска со прославата на овој ден. Така да и оваа година активностите ни се проширени и интенцијата ни е да нашето културно наследство биде подостапно за пошироката јавност и за од најмали до најголема возраст. Значи, ние со нашите активности се вклучуваме и во манифестацијата Европските ноќи на музеите, што значи дека ние сабота вечер, на самиот ден на денот на прославата, ги отвораме сите стални поставки со слободен влез од 18 часот до изутрина, исто така до 6 часот, што значи дека може нашите граѓани и други посетители да слободно да ги посетат нашите поставки и да се запознаат со културното наследство. Значи, ние сакаме да бидеме отворени колку што може повеќе и сите овај настани би ги користеле да можеме да го доближиме тоа културно наследство, не само на овој празник. Значи, сакаме да колку што може да бидат подостапни овие наши, овај, поставки со големо културно наследство и од различен карактер. Граѓаните на тој ден можат да го видат сето наше културно богатство, кој верувам дека многу голем дел од граѓаните не се запознати со какво ние, овај, богатство располагаме тука, од археологија до историја на уметност, етнологија и така натаму.